На што мислиш дека се должи падот од 140.000 гласа на ВМРО? На прекрасните политики, на консеквентните политики, на тоа што обеќано исполнето, на нелажење, на само држење рацете вака, срциња праење, само на тоа. Многу добри политики води. На пример, СДСМ, Заев, знаеше, влечи НАТО, ЕУ, НАТО, ЕУ, знаеш на кај тера, кај тера овој? Тера према Европа? Не тера. Овде нешто прави? Не прави. Реформа некоја прави? Не. Бара чаре некои инвестиции да донесе? Не. Што прави овој човек, кажете ми, луѓе? Кој му го изгаси светлото? Не знае кај се наоѓа. 5 и кусур милиарди земали. Денар пари нема. Пари има, ни бутур, ни нешто измена да прави, некоја реформа, нешто. Гледате ли што земјичкава оди напред? Груевски правеше растур, бе, човече, бе, со реформи, со измени. За па мерки презимаше, бе, што не правеа со Ставревски, луѓе? Што прави овој, бре? Ориентиран беше кон економијата, целосно по 200 и кусур точки на дневен ред на седница на влада. Па вриеше од странци во оваа држава. Сега Урсула фон дер Лајен дојде да види жив ли е, да не е умрен, што се дешава со него.